Почитуван вицепремиер Николовски, почитуван министре Спасовски, почитуван јавен обвинител Јовевски, почитуван директоре на Управата за финансиска полиција Муареми, директорот на Бирото за јавна безбедност, заменик министерот за внатрешни работи, почитувани медиуми, почитувани присутни. Управата за јавни приходи преку свои претставници во работната група беше активно вклучена во повеќемесечната работа за изготвување на Националната стратегија за зајакнување на капацитетите за финансиски истраги и конфискација на имот. Оваа стратегија ќе биде основ за развивање на капацитетите на институциите кои што учествуваат во процесот на финансиски истраги и конфискација на имот произлезен од кривичните дела. Целта е подобрување на институционалната размена на информации и податоци, односно зголемување на ефикасноста при спроведувањето на финансиските истраги. Оттука сакам да истакнам дека УЈП како даночен орган согласно законските надлежности нема истражни овластувања и нема да спроведува истражни дејствија, но како неопходен орган во алката на спроведувањето на финансиските истраги, активно ќе биде вклучена во следните области на акцискиот план на стратегијата. Меѓуресорска координација и соработка, што значи операционализација на потпишаниот договор на платформата за интероперабилност во однос на институциите поврзани со финансиските истраги и конфискацијата на имот и назначување на контакт лица за меѓуинституционална соработка. Претставници од УЈП ќе бидат дел од Националната комисија за следење на имплементацијата на стратегијата и акциските планови, се разбира по нејзиното формирање. Исто така ќе бидат дел од мултиагенциски тимови МАТ, кои што ќе вршат координирана заедничка работа на сложени предмети со претставници од повеќе институции, координирани од Основното јавно обвинителство по нивното формирање согласно областа од акцискиот план на времена и ефикасна меѓусебна координација. Во делот на платформата на интероперабилност, сертифицирање и развивање на веб сервиси, прилагодување на ИКТ системите на институциите за примање на податоци од институциите кои што имаат потреба, сакам да истакнам дека УЈП се наоѓа во процес на дигитализација и модернизација на IT системот и воспоставување на нов интегриран даночен информационен систем ИДИС. Воспоставувањето на веб сервиси за целите на размена на податоци со трети страни е дел од новиот ИДИС и континуирано се зголемува степенот за размена на податоци преку платформата за интероперабилност, во зависност од тоа како УЈП и институцијата со која ќе се врши размената на податоци се спремни да воведат, односно прифатат ваков веб сервис како метод за размената на податоците. Оваа национална стратегија јасно ги дефинира целите и механизмите за соработка и координација помеѓу институциите и сметам дека само со заедничка заложба и поголема проактивност на институциите ќе се придонесе за навремено и ефективно водење на финансиските истраги и поуспешно имплементирање на мерката конфискација на имот. Ви благодарам.